Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово открија илегален транзитен центар за сместување странски државјани, најмногу од Република Албанија. По претходни сознанија за вклученост во трговија со луѓе, претресот во домот на 47-годишниот тетовец, лоциран на улицата Љуботенска, е извршен утрово со судска наредба. Во подрумот на куќата, кој бил приспособен за таа намена, на спиење биле затекнати 10 албански државјани, претежно од Кукс, на возраст од 17 до 48 години. Во друга просторија пронајдени се 17 патни исправи, од кои само две биле на затекнатите во претресот, а другите на лица кои тука престојувале и кои потоа најверојатно илегално ја напуштиле нашата земја. Во оваа просторија пронајдени се и 17 лични карти, од кои само девет биле на затекнатите. Патните исправи и личните карти со потврда се одземени, а сопственикот на куќата и албанските државјани приведени се во секторот за внатрешни работи Тетово, предадени се за натамошна постапка во одсекот за странци и реадмисија. Полицијата информира и за две кражби случени ноќта помеѓу средата и четвртокот. Провалено е во канцеларија на осигурителната компанија Инсик АД Скопје, лоцирана на улица Јане Сандански во Тетово. Крадците одзеле 97.300 денари во разнија поени. Во вториот случај, за 13.000 денари оштетена е продавницата за мобилни телефони Инфосел од Велес, што се наоѓа исто така на улица Јане Сандански во Тетово.